bilo kišno. Voda što nije za kada bude čista. Voda da je zrela, neka je neka zidana od ima nekoj drugi. Čita ne se razbolimo od voda. Ke, ako se razbolimo, dobro je da pije voda. Pa da bideme zdravi. Zlouvat, ako не е здрава водата, ќе одат во болница, ќе добиват вакцини и не. И водата, ако ќе се напиеш, ако е чиста, ако е нечиста, не треба да. Што тече по планине. Ја сакам да пијам од чашка вода, за да се пија од чашка, отираш се секаде да опираш се прелјат. За да пиеш от раса, трябва предпредам да ги измиеш от сапун или сапун. Ако не е... Ако нещо стафаке не приема, ако ми дошъл да си се включи и сте се го гадали, пусто да нема чашъка и чешмата, и ми да се напият от рак. И ке се разболят, а трябва от... Я пиям от чаша, защото водата... От там, ако от рака, лагам, що много му сяпло ми е рака, ти ми е рака. Що повече се пие от место рака, и ако пиете силен от рака, може да се разболите и може да нищо бъде. Да пувам да се напием. Чашка, да не се изводи нам после да нафтина. Сакам от чашка да пием вода, бидики. Ако се напием от чашка, тоа ќе не иде внатре во чашката. От раката ќе не изтече повеќе. А вака от чашката ќе не може да не изтече повеќе. Да пием во чашка, пошто ако пием во раце, можем... Ако ми биде полна водата со раце, можам цело да се изпрскам, а во чашка само ќе си гледам колку сакам и потоа само ќе си се напи. Ако рацето ми се прелјаме, и со водата може да се напи. Покал да си ги мачкаме и после да се напиеме вода од раце, ги ни влизат бактерии у стомахот. И после може да одиме у болница да не задржа таму. Да. Тоа што кажа на малите. Здравата вода е чиста вода. Вода од чишма. Вода која се пие од чаша, а не од рака.